Американскиот државен секретар Рекс Тилерсон и шефот на руската дипломатија Сергеј Лавров се состанаа во Њујорк пред отворањето на Генералното собрание на Обединетите нации. Американскиот Стейт Департмент претходно соопшти дека Тилерсон ќе замине во руската мисија во Обединетите нации за да се сретне со Лавров. Портпаролката на Стейт Департментот Хедер Науерт посредбата соопшти дека двајцата дипломати се состанале на маргините на Генералното собрание. Тие препорачаа запирање на војните операции во Сирија и создавање услови за придвижување на Женевскиот мировен процес, изјави Науерт. Руското министерство за надворешни работи пак соопшти дека освен за Сирија се разговарало и за конфликтот во Источна Украина. Тилерсон не даде изјава по состанокот со Лавров, кој според руската државна агенција ТАСС траел околу 50 минути и бил одржан зад затворена врата. До состанокот доаѓа во момент кога Тилерсон односите меѓу двете земји ги оцени за историски најлоши по студената војна, откако дојде до протерување на дипломатскиот персонал од двете земји. Соединетите држави имаат воведено санкции врз Русија поради руското мешање во претседателските избори лани и руските активности во Источна Украина. Во меѓувреме светските лидери се собраа во Њујорк на годишното заседание на Генералното собрание на Обединетите нации. Претходно американскиот председател Доналд Трамп ќе одржи состанок за реформите на светската организација. Генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш изјави деновиве дека на Генералното собрание ќе му достави извештаи со предлози за подобра работа на Обединетите нации и за координација меѓу агенциите на светската организација. Меѓу главните теми на Генералното собрание ќе бидат нуклеарната програма на Северна Кореја и ситуацијата во Мјанмар, од каде што во Бангладеш побегнале над 400.000 припадници на муслиманското малцинство Рохинџа.